месец ноември се заврши 2020 година, се заврши со целото оградување на депонијата до Вршинци. Каде што се постави ограда висока 2,50 метри и 50 сантиметри. Во моментот се работи на поставување на порта, каде што не би имале веќе пристап физичките лица, меѓутоа таму се среќаваме со еден огромен проблем. Се работи за население, дел од населението во населеното место Добрашинци, кај што ја собираат отпадната пластика. И ваквите собирачи, диви собирачи на отпадната пластика, влегуваат вонатре во депонијата, вршиме притисци преку полиција, заедно со полиција за да може да ги отстраниме од депонијата, меѓутоа тешко наидумера е тоа што не можеме да поставиме полиција 24 часа на депонијата. Не може да има и обезбедување 24 часа на депонијата, меѓутоа пробавме некако со меѓусебни разговори, со договори за да се отстрани ова пластика, да ја соберат. Не е ништо проблем да ја се собере и подобро се намалува количината на отпадот таму. Меѓутоа, очигледно е дека несовесно работат на депонијата, од цигара или не знам што, дојде до самозапалување. Сега беше запалена депонијата пред 4 дена. Реагиравме веднаш, сега во моментот се насипува цела депонија, па повторно со тампон, слој од 80 сантиметри земја и оно ќе го санираме. Меѓутоа, проблемот е во тоа што 3-4 дена се гледаше и над градот, имаше чат. Од градот се примекише. Иако нашите служби работеа 24 часа беа таму на депонијата, сепак имавме реакција од граѓаните. Затоа, ева сега, денес мислам дека и 90% од депонијата треба да биде завршена, пошто доаѓаме од терен. И ќе биде покриена. Јавното претпријатие Комуналец за ова своје тампонирање на депонијата ќе потроши огромни средства. Пошто се знае дека за да се покрие депонијата ни треба земја, ние немаме од кај да